Битола за прв пат домаќин на конференцијата на психолози и психотерапевти. Оваа конференција ја доби поддршката од Психолошката комора и Комората на психотерапевти на Република Македонија и заинтересираните имаа можност да се претстават со свои научни трудови. Организирано е во два дена, значи денес и утре, 13 и 14. Инаку ќе се презентираат научни трудови, а исто така ќе се организираат и работилници. Дел од учесниците работеле на теми од секојдневието, на пример, ритамот на срцето. Ќе им овозможи на учесниците на работилницата да влезат во контакт со својата релација со своето срце, да ги испитаат проблемите, проекциите кои ги ставаат на своето срце и можеби да научат некои техники како ќе може да се работи со луѓе кои имаат емоционални и психосоматски проблеми со срцето. Други пак работеле на психологијата, психотерапијата и емоционалната интелигенција. Истражувањето всушност е за еден многу современ концепт во психологијата или нова психолошка парадигма, емоционална интелигенција и нејзиното влијание врз менталното и психолошкото здравје на луѓето во услови на стрес. Значи, времето во кое живееме, општествено-политички, економски и социјални фактори се предизвици за луѓето кои можат да ги доживуваат како стресни и да доведат до одредени ментални пореметувања, или пак, од друга страна, можеме да ги доживееме како предизвик и да доведат до развој на нашите потенцијали и капацитети. Конференцијата доби општинска поддршка, како и поддршка од психолозите и психотерапевтите од Битола и регионот.